Сутринска молитва и принесување жртва муслиманите денеска го слават празникот Курбан Байрам. Настаните за одбележување на овој ден во Штип започнаа во 4 часот утринава во џамијата, а продолжија согласно верувањата по домовите на граѓаните. Децата собираа бомбони од домовите, а муслиманите кои се во можност даваа Курбан. Денеска е Курбан Байрам, ден на жртвување на животни во името на Господ. Во името на Аллах Джелешанову, ова потекна уште од времето на нашиот пратеник Ибрахим Алисалам. Потоа со доаѓањето на нашиот пратеник, тоа се задолжуваат сите муслимани кои што имаат можност, кои што се богати да колат курбани за време на овој празник. Ова се потврдува или ни се заповедува со сурето од Коранот Кевсер, каде што му се вели на нашиот пратеник Мухамед Алисалам. Клањај во името на твојот Господар и дарувај му курбан, коли во негово име курбан. Значи, муслиманите, како и секаден и светот, за време на Курбан Байрам, најпрво доаѓаат за утринската молитва, која што во Штип беше во 4.20, па потоа во 5.40 со огромен број на верници се ослави овој празник. На терен во Штип сликата идентична како и предходната година. Оние кои се поимотни колат курбани го раздаваат на посиромашните со цел за празникот сите да бидат сити. Секоја година курбан мора да даваме. Не сите, уствари тие запанатите шо се. И курбана го сечеме, делеме го на другите. Ме го во секоја година за Курбан Байрам. И го сечемо во, го даваме на народ. Празникот Курбан Байрам траа 4 дена и сите 4 дена муслиманите може да принесуваат жртва.